Заштитна пешачка ограда се поставува до шкеот Васил Главинов. Оградата освен безбедносна има и наменска улога, бидејќи треба да го реши сообраќајниот метеж кој во овој дел од градот го има периодично. Намената за поставување на овие заштитни огради е зголемување на безбедноста како на пешаците, така и намалување на метежот на возилата кои што се движат по улицата Васил Главинов. Бидејќи овде имаме приот кон училиште, имаме неконтролирано движење на пешаците на долж целата улица, не се соодветно користат пешачките премини. Поради тоа, одлучивме да поставиме заштитни огради со кои што ќе ги насочиме пешаците да ги користат само обележаните пешачки премини. Освен на Васил Главинов, заштитната ограда ќе има и наследниот дел од центарот на Штип. Планирано е освен на улица Васил Главинов да се постават и на улица Кирил и Методи, односно кај Стопанска банка, бидејќи таму често гледаме пешаци кои што на него користат пешачкиот премин, туку ја преминуваат улицата на необележено место за преминување и со тоа се прави метеж во сообраќајот. И заради тоа одлучивме за да зголемиме безбедноста и на пешаците и на останатите учесници во сообраќајот да поставиме огради со кои што ќе се насочуваат пешаците само на пешачките премини. Сега за сега е планиран централниот дел, дали се планирани и други делови од Штип? Не, сега за сега остануваме овде, доколку се појави потреба за други места, дополнително ќе поставиме. За Штипјани, поставувањето на заштитната ограда е добро решение за проблемот. Па, да ти кажам дека е добро. Поубаво е така, само имам една приметба на овие шофери. Секаде паркират по тротуарите. Ама добро, оградите па ќе... Бутат ги. Стопчините гледаме и кај полицијата, тука кај полицијата. Таму горе кај саат, избутали ги, паркират па на... Да, ама во секој случај заштитните огради и за вас и за... Супер се за нас, пензионери. Согласно потребите, можно е вакви заштитни огради да има и во другите делови на градот, а во меѓувреме се разгледува можната реализација на идејата за поставување на така наречените пешачки семафори.